Најстарите противпожарни возила во земјава се олдтајмери. Мерцедес од 1963 година во битолската противпожарна единица. Два ФАПА од 1966 година во Струмица и Валандово. Просечната старост на возниот парк на противпожарните единици е околу 30 години, но освен што е стар, не е доволен за потребите на регионите што ги покриваат. Никол Челазаревски од Битола вели дека имаат 37 пожарникари, од кои 18 се вработени последниве години, но потребни се дополнителни вработувања и нови возила за покривање на територијата на Битола, Могила и Новаци. Секако дека ни се потребни нови возила, подмладување и на возилата како и на кадарот. Поприлично возилата ни се не така нови. Имаме дел нови, како што кажав, едно е во 2019, едно од 2008, другите се со постара година на производство. Тетовските пожарникари велат дека имаат 9 возила и 72 пожарникари, а им недостигаат барем уште 4 возила и 50 до 60 ново вработени. Последниве години имале обнова на возниот парк и вработените, но далеко се од потребниот минимум. Би можел да кажеме, ете, низ тесните улици на стариот град на Тетово, шарпланинските села, кај што не можеме ни да придеме да на секој пријавен пожар или да не даде Господ некој објект куќа, не можеме да се приближиме со нашите возила што ги поседуваме. Значи, ни требаат помали возила, понови. Освежување на возниот противпожарен парк и вработените се потребни и во југоисточниот регион, каде бројот на возила и пожарникари е на законскиот минимум. Во Пехчево пак, каде е да новиве бесне е огнена стихија, нема противпожарна единица, а надлежната од Берово заедно со Делчевската, Струмичката и помошта од другите градови не можеа да постигнат, па помош стигна и од Бугарија. Тамошните пожарникари велат дека последниве години се кренал алармот за потребите од современа опрема и стратегии за гасење пожари. Инвестира се од повеќе околу 20 години. Да, последниве 20 години се инвестираше многу и имаме современа опрема. Овој пожар е тежок за гасење, бидејќи е на голема површина и гори на многу места. Голема площ и на многу места. Според истражувањето на Центарот за граѓански комуникации направено пред 2 години, во земјава недостигаат над 500 пожарникари за задоволување на законскиот минимум. Последниве 2 години има нови вработувања на потребите на противпожарните единици се многу поголеми. Пожарникарите апелираат дека за брзо и поефикасно дејствување потребно е формирање на помали противпожарни единици и во руралните општини.